Сопружниците Митриновски од Пехчево од денес се на улица. Куќата целосно им изгоре во пожар. На лице место затекната опожарена куќа, значи кровната конструкција беше целосно изгорена, пошто касно е забележена од близок роднина таму во близина, комшија. Интервенирано е со две противпожарни возила, шест пожарникари, имаше присуство на местно население во момент кога пристигнавме. Куќата беше целосно зафатена. Во куќата живеа двајца повозрасни луѓе, некаде околу 60 години, беа на време извлечени. Несреќата Митриновски ги задеси на денот кога славеа 60 години брак. Сето она што во заедничкиот шестдецениски живот го создале, повеќе го нема. 60 години брак, 60 години брак отишло за неполни 60 минути. Засега не се познати причините за пожарот, но се претпоставува дека во прашање е проблем со електричната инсталација. Шестмина пожарникари со две противпожарни возила и соседите се бореа со огнената стихија, но не успеа да го спасат имотот кој Митриновски го создавале цел свој живот. Поради старата градба на куќата и материјалот од кој истата е изградена, од неа останале само ѕидовите, сето останато изгорело во пожарот. Апелирам, кој може, со што може, највеќе со работна рака, материјал, знае се што е неопходно за санирање таков огромен пожар. Гледате, тоа ништо не остана, изгорено е до темел. Митриновски се луѓе на возраст од над 80 години. Во моментов се згрижени кај роднини, но таму не можат да останат уште долго. На нив итно им е потребен сопствен покрив над глава, а за тоа да го добијат, неопходна им е помош од сите оние кои можат да им помогнат.